Predmet prirodni nauki, odeljenje 2. Nastavnik Violeta Petkov. Učime za den i noć. Na časom te naučime za den i noć. Ajde da ne igramo igramo. Den i noć. Stanete na noze 2 pati i 3 pati klekne. Доволно. А сега да повторим. Во центарот на сончевиот систем се наоѓа звезда Солнце. Огромна топка од жештен газ. Што ни дава топлина и светлина? На сликата прикажан е сончевиот систем. Во центарот се наоѓа Солнце. А околу него останатите звезди. Ние живееме на планета Земја. Таа постојано се врти и се движи низ Вселената. Земјата не само што кружи околу Сонцето, туку таа исто така и се врти, рутира и околу собствената Земјата ротира околу себе еднаш дневно, доведувајќи не пред сончевата светлина. Еднаш на секој 24 часа. На сликата прикажано е Земјата како се врти околу Сонцето. Кога делот од Земјата е сврти кон Сонцето. Тогаш е ден. Кога е свртен од спротивната страна, тогаш е ноќ. На првата слика гледаме Сонце, значи ден. На втората слика гледаме сечина, значи ноќ. Заклучок, вртење на Земјата околу својата оска. На осветлениот дел од планетата е ден, а на затемнетиот дел е ноќ. Следниот линк го прикажува вртењето на Земја. На каналот YouTube ќе го погледнете тоа на линкот. Вежба за дома, активност 2. Што ти е потребно? Голема топка, моли или пенкало, джебна светилка и темна просторија. Замисли ја големата топка дека е земјата. Обележи на неа каде е твојот дом. Затемни ја просторијата или оди во најмрачниот дел од просторијата. Држи ја топката така за да можеш полека да ја вртиш. Еден од групата нека ја осветлува со светилка. Полека врти ја топка. Со ова активност 2 ќе ги утврдите знајњата за ден и ноќ.